Поминатонеделната хаварија во Средното кочанско училиште „Гошо Викентиев“, кога се поплави целото училиште, општината ќе спроведе целосна ревизија за активностите поврзани со реконструкцијата на кровната конструкција. Ќе биде проверена комплетната тендерска постапка поврзана со градежните активности за реконструкција на покривот на училиштето. Општинските ревизори веќе ја разгледуваат документацијата. Откако ќе завршат со работа, ќе имаме повеќе информации. Кажаа за ТВ Стар од општина Кочани. Ревизијата во училиштето доаѓа по катастрофалните поплави што се случија пред последните врнежи од снег и дожд и големите штети, речиси во сите училишни простории. Оштетени се поголем дел од кабинетите, поплавени се, уништена е поголем дел од компјутерската опрема во кабинетите, уништен е инвентарот во училиштето, подот е уништен, кровната конструкција е тргната. Во моментов сите ученици се префрлени на онлајн настава, а сѐ уште нема точни проценки колку поплавата и незавршениот кров ќе го чинат училиштето и општината.